Слаба реплика, неубедлива реплика, лоша реплика, реплика ради реплика, ова се враќа назад и добро е вие да си го ставите. Три работи. Првата работа, пак ве прашувам сите од СДСМ и ДУИ. Кога како влада лажеа? Дали лажеа дека во декември буџетот се прави во кризна година, нема да има ниту едно евро непродуктивен трошок, или лажевте пред 5 дена кога кажавте ќе се откажеме од 100 милиони евра непродуктивни трошкови? Тие пари ви беа за крадење, ви беа за избори купување или за што ви беа, кажете јавноста. Второ, вас лично од оваа говорница има стенограми, ги извадив. Ве повикував на стеното. Дали, колешке Лазареска, ќе го гласате ребалансот на буџетот, ако капиталните за училишта кои што ги се фалевте и ги зборувавте, ви ги скратат? Ако ви ги скратат, ќе видиме дали сте пратеник дигнитет или сте послушник на владата. И трето, Сојузот на синдикати, после овие бројки за кошничките, да знае дека ќе ревидира позициите со владата и очекуваме нови протести пред владата.